Darimo, dobro da je poznato to jugo. Bo poznato to jugo ste, da, dobro da je dobro, kako ste. Da li ste dobri, čekaj Nikučo, Nikuš, da ne ti zgazam. Ajde, ajde, dečki, su sreća brako. A svega oficijalno se veličate? Svega oficijalno. Noce sam strašna. Ej, polnoletni ste? Da. Možeš da ga snimam? Da. Se poturim so kafe, znajte? Mirisa. Drop se laprej. Ej, ej. Šo? Šo? Kako šo? Za uboda je, za uboda je. Torpat! Zajedno, torpat brak. Ako ovaj brak, božinovski brak. Da, da, da. Je, idete i jedno i drugo i još jedna brak. Pa ubav ovaj. Če ne voziš? Če ne vozama mi kako. Nešto pojas treba. Ajde da vidime svega. Ovo kako karpul karaoke nešto. Kuće da kako se vika? Nala se vika. Nala, zdravo Nala. Od kaj ste? Od provešti u Kićevo. I dojdavte do Bitola za se venčate. Absolutno, da. Znači, zajedno sme 5 godini, skoro. Točno na godišnicata ke pravime svadba. Znači, ušte nemate svadba napravljeno? Ušte nemame svadba napravljeno. Sega samo se venčavme denes. Eve. Bravo. Denes samo se venčavme. Što sreća da bije? Hvala vi, mnogo sme srekni, mnogo sme vozbudeni. Dragane. Ajde! Ajde, aplauz! Честито бракот. А благодариме. Како се запознавме? Јас ќе кажам. Не, јас ќе кажам. Јас знаеш Драга од Рейсен. Како се запознавте? Преку пријатели. Дали се онаса како се викаше стройници? Апсолутно. Кажете ми ајде како се запознавте? Јас знаеш Драга од Рейсен. Па мајка ми со мајка му се знае од цел живот и така. Види, се знаевме ние од порано, сам никогаш не би очекувал јас ваква авантура со ваква женска. Е, конечно джентлмен, гледаш? Контра, чеке да поднаместам камерата, ти многу голем мисли, нека. Да, како се запознавте? И каде? Кој интересна приказна император. Детето не треба да ја. Се запознавме во кафана. И интересно за нас е дека сме заедно од првиот ден кога се запознавме се до денес. Значи првиот ден се запознавте, се фативте и... И заедно сме до ден денес, да. Браво, ајде се и од деца да си чекате мака. Да се кердосат. Краштефи да се кердосате, едно друго, секо што треба. Е, може и да направиме крштевка за Нала, ако сакате. Да, има и таков. Да, и има и ве попаме, ќе ви наплатите скапчија, мало, само ќе наредиме. Ама чеки, ти едната од Кичева, другата од Проби Штивка и се најдовте. Ај, на пола пат, Битола. И искрено, мислев дека ги седиме двата назад, по име немам што ти речем. Прави се Нала, кликнавме, мене ми даде некое добро, не знам, така, добро, мило, топло чувство. Како се запознавте? Мурашчекор поскали. Мурашчекор е предлабочивме на чатарни. Предлабочивте. Мол ненадејно се запознавме сега пред 10 минути. Тошто имаш фатено од оздола греби. Не бе лименките се? Лименки? Ами джест мерит. Еј. Абе со две деца ние кај ќе одиме, брата. Искрено многу ми се допаѓа како и што е низините очели во комбинација со низината коса и висина. Јас префинити. Нисто е, вика се да пијам кратки и јас не ојдов. И поцкање. Јас не напрај. И така, ама остана во, она да речем. Ама си рече, ова е угодете, е? Да, угодете. Други одер ми текна леко пије и угодено дете ми веле со вчера кратка пијеме. И така испадна. И на крај, јас му пишам. И му пишам, ама одо, е? Храбра, храбра. Храбра, вистина, храбра е. Имено, е ова значи да се документира. Да се знај. Вибрации не имам усетено јас. Од мал шо беше? Од мал. Два маруарка ми имаш отприлика 3 минути да го најдеш на Инстаграм. И таа го најде во една минута. Кажете ми се колку време сте заедно? Скоро 2 минути. Да. Да, баш. 2 минути, да. Ме начека сега. Да се спои енергијата од двете страни, иди до тоа.
Никогаш не ми е досадно, значи. Не, не, не. Тоа сега не помтам да било. Кога ни е досадно, обично викаме другари. Карактерот е најбитен. Тоа е. Види, има многу добар црн хумор Јована, што е многу битно. Љубовта не се купува со пари. Да, само се негува со пари. Едно прашање имам. Ти ја знаеш што бенди се едно кај него? Дали знаеш дека јас и ти сме роднини? Јас и ти роднини? Да. Ајде, добро, да си чекаме се уште едно дете од вас, па за краштевки, овде ќе ве однесеме кај попо. Малце скапчија. Прво император. Прво император, а чекори после кај попо. Некој викат дека сме како капачи и тенджере. Нормално, нормално. И со југот еден круг од мене. Гратис. Прво пизди, така. Тоа тит, ке оди? Дај да му го вземе сад. Ајде, среќа. Епа, ако не оди тит, седни назад. Да го вземе југото еден ден, да излеземе јас и ти да видиме. Ова биде првата кола што ќе ма подарам на мојот син. Зафир, ти се бенди сва колата? Ова кола. Ова кола? Ова. Да, ја сакаш? Голема. Шо шиши на врзан. Вие само шо се вен Ајде, добро. Фала многу, ајде на главчи, кај тебе да биде. Ајде, и од деца е добро. Леле, колку бо било чувството, ти венчан си? Не, со вчера се венчав со Југа. Да, кажи колку е убаво чувството. Нема поубо чувство. Нема поубо чувство. Сега Господ со многу дечи на тебе, многу југовчина да те радва. Така е, мали југовчини. Мали југовчина, така е, да може да вртат, да возат. Колку убаво само чувство, а? Така е. Да, да. Така вика тоа од првен било дури сркаш од мене. А после? А после вика дека била друга прича. Ви благодарам многу. Фала многу. Фала, фала и за Божијата, да. Одлично беше. Може помош како е. Ето таму на врата е. Најдов. Едно прашање имам. За бензин што ќе капиш после?